интенциите на Европската Унија во последниот период, особено преку Берлинскиот процес и Коморскиот инвестиционен форум, се насочени на таа работа, на создавање на единствен регионален економски, една регионална економска област, која што ќе претставува основа за нашето интегрирање во Европската Унија. Констатиравме дека тие процеси се во напредна фаза, дека овозможуваат да продолжат и да бидат во интерес на компаниите. Се работи за простор на шест држави со околу 22 милиони и 350 илјади фирми. Отворени се канцелариите во Трст и во Подгорица. Отворени се програмите за помош на фирмите и за нивното интегрирање со европските фирми, заеднички настап на трети пазари, зголемување на размената меѓу ними. И мислам дека тука Европската Унија има исклучително позитивна улога, јасна и прецизна, која што овозможи да и ние ги поставиме таргетите и целите на таков начин. Така да, ево една јавна благодарност во името на Коморскиот инвестиционен форум, во името на Стопанската комора на Македонија, на напорите на Европската Унија да во тој поглед повлече напред. Дали има проблеми на тој пат? Има проблеми, ги разговаравме денеска. Тоа се групирани во три сегмента. Прво е протокот на стоки и услуги. Знаете дека имаме сериозен проблем со границите. Одиме према интегрирано гранично управување, имаме различити системи и така натаму. Мислам дека точно се дефинирани проблемите каде се и што се. Знаеме во кој правец одиме, ќе се засили активноста на тој план. Нашето барање е тие активности на заеднички на владите да продолжат. Од Копаоник бизнис форум упативме барање за што побрзо одржување на заедничката седница која што не се одржа со српската влада околу прашањата на соработката и Табановце граничниот премин. Во меѓувреме имавме бизнис делегација од Бугарија и од Албанија. Очекуваме сериозна бизнис делегација на чело со премиерот Ципрас од Грција. Второто прашање кое што предизвикува проблем, тоа е ЦЕФТА договорот, каде што имаме сериозни прекршувања и сме насочени да извршиме сериозен притисок од бизнис аспект на косовската страна, да тоа прашање се елиминира, затоа што не е прво, имавме неколку такви случаи, а и размената е опадната за 8% во изминатиот период, што е лош знак. Така да потребни се и тука интервенции. И третото прашање, прашањето на корупцијата, кое што никако да се разреши. Ние не сме наивни да очекуваме дека тоа може да се направи и е така едноставно. Се работи за процес во кој што треба да дојде до подигање на нивото на животниот стандард, на обкружување, создавање, на отварање, понатамошен развој на демократските процеси и човековите права. Во секој случај, оние објективни оценки кои што ние ги дадовме, господинот Џбогарт ги поддржа, се следните: да таргетот на нашето дејствување во наредниот период биде бруто домашен производ кој што ќе е барем на најниско ниво поставен на просекот на овие шест земји од Западен Балкан со кои што ја развиваме оваа активност. Второто прашање е објективноста на растот на македонскиот бруто домашен производ, дека треба да бидеме објективни со ресурсите, затоа што ние тука и во поглед на инфраструктурата и на енергетиката, па и на гасот, знаете дека сме во сериозен заостаток. И е прашање дали можеме сега да поддржиме такви стапки на раст да обеќаваме кои што се реално неостварливи, него бар да се движиме на тој просек кој што во моментов изнесува 3,4%. Да одиме и нешто повеќе е сигурно добро, али тоа ниво би одржало една состојба за нас која што е значајна. Учеството на странските инвеститори е значаен. процес во таа работа. Советот на странските инвеститори функционира на оптимално ниво и сѐ повеќе се поставува во улога на една значајна алатка на соработка меѓу домашните и странските компании. Тука можеме пофални зборови да изнесеме. Она што во наредниот период треба да се очекува, треба да се очекуваат конкретни зафати кои што ќе одат во подобрување на сите интенции за функционалност на институциите, реални претпоставки на раст и развој и зголемување на регионалната соработка, која што во овој момент е некаде на милијарда и половина, значи околу милијарда и 500 милиони, да се постигне некаков раст до 2 милијарди во текот на оваа 2019 година, затоа што рековме претходно се постигнати претпоставки за тоа. Мене ми е посебна чест и задоволство што денеска со мене тука во разговорите со Европската Унија учествуваа и колегите, потпретседатели, членови на Управен одбор на Стопанската комора, кои доаѓаат и претставуваат фирми од земјите на членки на Европската Унија и можам да кажам дека се тоа наши најголеми промотори на вистинските вредности кон кои се стремиме и кон кои што се стреми Стопанската комора како најголема и најзначајна бизнис заедница. It's very important for all of us to listen to that voice and also to hear. Важно е да се слушне гласот на бизнисот, особено на Стопанската комора, која што всушност го претставува гласот на 15.000 членки, кои што имаат голем удел во економијата во земјата, а исто така е многу важно и ние да слушаме, да ги слушнеме коментарите и препораките за подобро функционирање на економијата. Во рамките на овој состанок имавме многу плодотворна дискусија и многу корисна дискусија. Она што сакам да го додадам во однос на тоа што го кажа претседателот на комората е дека на крајот на денот и покрај сите дискусии ние доаѓаме до судството и до владеењето на правото, поради тоа што и тие имаат влијание врз економијата. Видовме напори кои што ги прави владата, кои што ги прави парламентот, кои што ги прават другите институции за усвојување на законите и за приспособување на законодавството. Меѓутоа, сега веќе е време да видиме и конкретна промена во судството, а за тоа се одговорни, нели, идните судии и обвинители кои што работат на случаите. Странските инвеститори исто така се многу важен сегмент од економијата и тие за своето функционирање бараат безбедност, која што всушност можат да им ја понудат судовите и правосудниот систем, чии што одлуки ќе бидат засновани на законите. Странските инвеститори и нивната функција придонесуваат за развој на бруто домашниот производ и на извозот, и токму затоа зацврстувањето и подобрувањето на владеењето на правото во земјава е уште поважно. Исто така се ценат и напорите кои што коморите ги прават, кои што комората ги прави во спроведувањето на проектите. Ние заедно со комората имаме неколку проекти на Европската Унија кои што се поддржани со фондовите на Европската Унија и ние сме партнери, со нетрпение ги чекаме и идните проекти кои што допрва ќе се спроведуваат. Комората има клучна улога и во регионалната соработка и во тој поглед би сакале да ја поздравиме улогата и работата на Стопанската комора на Македонија во однос на регионалната соработка, која што е неопходна за подобрување на соработката и на размената.